проектните активности социјална инклузија на роми, повратници и жители во Македонија со поддршка на донаторот VFX од Шведска, бевме запознаени со еден метод на работа, може да признам нов за нас, за нашата организација и нов за Поднебјата каде што се имплементира во сите општини. Од неодамна веќе сме приклучени во овој проект за студиски кругови, кој е превземан како алатка од Шведска. Овие се нови методи за учење, за собирање, за дружење и еден начин да може преку студиските кругови да се стекнат со нови вештини и знаење и своите изработки да ги понудат на пазарот на трудот. Значи, нашата група се состои од 12 жени. Неколку пати веќе се собравме и имаме направено навистина многу убави готвени јадења. Сега во моментот работиме на благо и седено, така да на крајот на денот ќе видиме што ни изработија нашите вешти жени од Штип. Жената ромка во Штип навистина малку е запоставена во однос на дружењето и на излавањето од дома. Ова им е прилика сега да се дружат, се смеат, се разменуваат меѓу себе рецепти. Со суво гројзе, со рендано чоколадо, со сецкани ораси. Најпотребни ни се за или ролат, или торта од бисквити, или бомбици. Може да израсне и во фирма или во работилница кој ќе нуди кетеринг. Свативме дека со овој метод ние добивме фидбек од самата заедница во вид на креативност, размена на искуства, развој на вештини и потикнување на создавање на производи кои што не само што може да ја представат ромската заедница во Македонија, туку имаат и можност за заработка и на некој начин представуваат идни економски можности во борбата против сиромаштијата. Студискиот круг во Прилеп се состои од 13 жени, кои што се собираме 2 пати месечно. На почетокот ние се договоривме дека ќе плетиме и ќе шијаме марамчиња, но се насочивме повеќе направивме украсни марамчиња за свадба, затоа што мислиме дека имаме поголема потреба од тоа. Во Прилеп не се продаваат такви марамчиња. Значи налето ќе има многу свадби, значи луѓе ќе барат шамичина и ние ќе ги продаваме. Планираме да му биде 100 денари цената. Имаме 4 девојчиња кои што се средношколци и доаѓаат после това за да научат да шијат или да плетат. Претходната средба двете девојчиња па му покажаа, зашто имаат практика на училиште, го користеа пиштолов со она и па тие му покажаа на жените како тоа се користи, како се лепи. Значи меѓусебно се учат еден од друг, а па жените, младите ги учат да шијат. Да, па овде се научевме. Значи овде учиме, затоа идиме. Меѓусебно се договоривме да гласаме и од нас еден да определиме кој ќе биде лидер на групата. Таа е нагласена како лидер. Таа е повеќе со мајките, затоа не се определивме за да ги повикува жените, а додека пак тука кога се собираме, јас и помагам во тој дел каде што треба да му покажам како тоа да го направат, како треба да изгледа, идеи му давам. Чорапи исто плета, некои калчуни плети. Така да ви кажеме дека ние имаме машина за шиење, која што си ја донесовме сами и имаме 2 жени определени кои што ќе се научат на таа машина да шијат. Битно ни е сега ние да се оформиме како група, да не запознат луѓето, да знаат дека ние учиме тука, да знаат дека ние ова го работиме и после тоа ќе го продадеме. Се што треба понатаму ќе вклучиме и повеќе млади, за да ни се прошири кругот. Денеска се собраме тука во студиски круг да
почнеме да плетеме. Имаме 3-4 што знаеме, има 3-4 што не знаеме. И они се почнаа да учат. Имаме нешто и што плетеме, што се завршени. И така, мислам дека е добро да се собере, да се направи оваков круг, е убаво. Така нема време, секој трче по работа, секој трче по парче леп, а овака може да се собереме, да се дружиме, да се научиме нешто. Студискиот круг е нов метод на учење, каде што членовите на групата се среќаваат 2 пати месечно во Сдруженијето Романовило. Бројот на членовите брои од 10 до 13 членови. Моментално младите ги носат повеќе ово што го викам јас болеро. Например, кога ќе скоче да фрле врз палтото наметка, нешто шал. Тезга, ќе ги ставаме да видиме како може да има продавање. И сакаат понатаму и да ги зголемат средбите, да не се среќаваат 2 пати месечно, туку повеќе пати во месецот да може да се среќаваат. Студентскиот круг што требаше да го направиме, го денеска решиме да го направиме и се собраме кај мене дома, значи млади девојчиња и постари жени, каде што младите ќе научат нешто од постарите за традиционалните ромски јадења. Денес ги готват сарми, традиционални, зимоска се јадат повеќе сарми, имаат направено бурек, вртени пити, благо, кифлички. Нашите не купувале леп, туку се правеле домашен леп, месен, користеле маја, работеше фурната на Чичко Цветан у тоа време, и левот се, кога ќе нараснал малце, се носил у фурна и таму се печел единствено за кога се празници, за Ѓурѓовден, тогаш и ние правиме дома леп со маја, исто така за Василица се прави погача и паришка се става во лепчето, и кај кога ќе падне паришката, тој ќе биде најсреќниот во годината. Во нашата ромска заедница има многу бездомници, има деца кои се згрижени од некои семејства, така да поголем дел од храната ќе се даде на бездомниците и за децата кои се згрижени по семејства. За метода студентски кругови прв пат слушнав на обуките кои што ги организираше Национален ромски центар од Куманово. Студентски круг за нас представува нешто ново. Јас сум Мухамед Шакиров, ученик сум во средното училиште Коле Неделковски, учам за основно угостителство и ме интересира оваа невладина организација, затоа што им помагаат на младите. Значи ова ни е 4-тиот состанок од студентските кругови. Денес, мислам, првиот состанок ми беше за што е невладина организација, структура на невладина организација, како се регистрира. Мислам дека има многу малку невладени организации овде во Велес. Поише пред има како повеќе се поврзано политички партии. Они мислат дека со членувањето на политичка партија ќе добијат и вработување, ќе имаат и подобар економски статус и слично. За жал, невладиниот сектор во Велес не е доволно активен и сето тоа за нас представува предизвик младите да учат, да се мотивираат. Сакавме да направиме една акција, да помогнеме на деца кои немаат доволно облека да поминат оваа зима. Младите со текот на учење преку студентски кругови ќе ги зајакнат своите капацитети, со тоа да помогнат во зголемена инклузија во општеството и помош на ромската заедница. Желба имав ја секогаш да работа со срма. Не можам да кажам дека сум имала некои обуки за тоа. Значи сум немала такви обуки, све тоа од гледање.
ЕНИСА ни покажува според кои димензии да се црта на платното, да се везат, да се лепат, покажуваат со кои методи да се работи на ова платно. Студиската група за мене представува прво дружење. Ова моментално што го работаме е цвет со арапска буква. Јас ги работам сите цртежи што ги пренесуваме на платно, односно давам мои креации, а тие ги изработуваат со срма. Потоа со срма или се лепат или се везат. Треба да се работи полека, за дека се прават грешки. Овој цртеж го изработува 3 дена. Ова представува човек кој што се моли, или кај нас тоа се вика намаз. И таа слика е пресликана овде. Ги изработуваме со плава срма или црвена. Мене лично ми се допаѓаат повеќе еднобојни. Има многу работи што и јас учам од нив. Млади како млади, тие се покреативни нормално. Па ги правиме за да ги продаваме. Ние сме единствените тоа што го правиме и успесите мислам дека ќе бидат големи. Единствено нешто што ми е битно да ги поттикнам младиве да работат, да се образуваат себе си, да можат понатаму да продолжат со нешто што тие го сакаат.